Министерот за економија Крешник Бектеши на денешната пресконференција истакна дека се засилени контролите во супермаркетите и дека сите оние кои не ги почитуваат владините одлуки ќе бидат казнети. Станува збор за мерките со цел спречување на ширењето на коронавирусот во земјава, но и за замрзнувањето на цената на прехрамбените артикли, за што владата синоќа донесе одлука. Владата донесе одлука за замрзнување на цените на производите, но и на лекови, средства за дезинфекција и продукти за лична заштита. Со цел заштита од коронавирус, решивме да се затворат сите ресторани, кафетерии каде се собираат луѓе. Засилени се контролите во супермаркетите за цените. Свесни сме за големата паника кај граѓаните кои решија да купуваат нерационално. Со цел да им излеземе во пресрет на инспекторите, заедно со пазарниот инспекторат отворивме бесплатна линија 191 за пријавување на оние кои ги прекршуваат владините мерки и одлуки. Сакам да алармирам до сите кои нема да ги почитуваат препораките дека ќе бидат казнети со казна од 5000 евра и казна затвор од една година, потенцираше министерот за економија Крешник Бектеши. Алармираше до граѓаните и угостителите кои нема да ги почитуваат препораките на владата дека ќе бидат казнети според член 205 од Кривичниот законик. Стојко Пауновски, директор на Дражаниот пазарен инспекторат, вели дека на бројот 191 ќе може да се јаваат сите оние кои ќе видат неправилности во работата и на инспекторите.